Започна изградбата на едукативниот центар за зачувување на природата во Пехчевско Негрево. Со тоа старата училишна зграда во Негрево ќе прерасне во единствен едукативен центар на Истоков, каде посетителите ќе можат да ги проучуваат карактеристиките на животинскиот и растителниот свет. За нас како општина е значаен објектот, како туристичка понуда секако, но ќе биде и дел од картата на екскурзија, на потенцијални места за посета на екскурзијанти. Проектот е дел од програмата за зачувување на природата финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка преку Центарот за источен плански регион, вреден над 150.000 швајцарски франци. Основна цел на проектот за основање на едукативен центар за зачувување на природата во Брегалничкиот регион е да придонесе за зачувување на природата во регионот преку едукација и подигање на јавната свест на населението за зачувување на природата и за одржливо користење на природните ресурси што ги имаме во регионот. Инаку, ова е првата фаза од проектот, во втората ќе се обезбедат средства за опремување на центарот. Идејата е да целиот овој објект биде дел од едукативните, од системот за едукација во Македонија во правец на зачувување на природата, значи да се поврзе со училиштата, средните и основните училишта, со Универзитетот во Штип и со други едукативни центри. За потребите на центарот, општината веќе инвестира во пристапни патишта во Негрево. Ние како општина се обврзавме да направиме два пата, едниот пат е за да се донесат материјали, да може да се врши дотурање на материјали, а понатаму и секако за одржување на самиот објект со возило, а правиме и пристапен пат со камен, природен калдрам, по кој што ќе можат сите гости да дојдат до објектот. Градежните работи треба да завршат за 120 дена.